голема предност е од таа кола што можеш од неја да биде лимузина, може да биде товарна кола, можеш да влечеш со неја, можеш спортска кола да правиш од неја. Каде сакаш, таму ќе те носи. Кога ќе седнеш малку на страна вака од него, кога ќе го загледаш, си викаш, па и покрај сите нервози резултатот е битен. Затоа што меракот у него што го имам, ни едно Ферари, ни едно Ламборджини не може да ми го пружи тој мерак како студен. Све е до мерак, до цел. Значи, целта е да се одржи уште доста, мислам, уште многу години у живот.